Продолжуваат активностите за уредување на новото шеталиште на улицата Ванчо Прке во Штип. Градоначалникот на општина Штип Иван Јорданов истакна дека по завршувањето на манифестацијата Пастрамалијада, тековно ќе се работи на поставување на урбана опрема на жардинери, садници и сето она што е предвидено во самиот проект, бидејќи викендот шеталиштето беше приспособено место на кое се одвиваше дел од манифестацијата. Активностите за уредување на шеталиштето Ванчо Прке продолжуваат во наредниот период по завршувањето на манифестацијата Пастрамалијада. Како што бевте информирани, заради организирање на познатата манифестација и заради променетата локација, оваа улица беше оспособена за да служи привремено како шеталиште на самата манифестација, но не и довршена. Морам да напоменам дека во наредните денови ќе се работи на поставување на урбана опрема, на жардинери, на садници, на сето она кое што го предвидува самиот проект. Исто така ќе се преуредуваат самите павер елементи, самите плочници, имајќи во предвид дека сѐ уште не е пуштена во употреба и сѐ уште се работи на истата улица. Завршната фаза за целосно уредување на новото шеталиште се очекува да биде во текот на наредните неколку недели, со што ќе се добие посакуваниот лик. Уредувањето ќе се одвива во две фази. Во првата фаза од уредувањето ќе се работи на поставување на урбана опрема, а во втората фаза се планира уредување на изгледот на стамбените згради. Очекувам во наредните денови и недели целосно да се заврши со она кое што е предвидено и конечно шеталиштето Ванчо Прке да го добие посакуваниот изглед и посакуваниот лик, онака како што предвидува и самиот проект. Ова е со планираната прва фаза од уредувањето на шеталиштето, а како што напоменав, перспективно се планира и секако уредување и на изгледот на околните стамбени згради, со цел да, еве, Штип добие едно модерно шеталиште со еден современ изглед. Градоначалникот Јорданов истакна дека впечатоците се позитивни од страна на посетителите кои викендот го посетија шеталиштето во пресрет на манифестацијата. Дециден дека на Штип му фали таква улица, со урбана опрема и место кое штипјани секојдневно ќе го минуваат.